Ние ќе збориме сега за Илојца и за мајка му. Не, Марија. Ајде, come on, збори сега. Тоа за мене е. Ајде, ајде, што ти велеше таа, кога плачеше баба Фанка? Што ти рече? Ма ти рече, чедо, оди, ова будалата плаче. Оти? Оди плаче, дека ја удре. Не ја удре, ама се кара. Памтиш што се кара за? Али doesn't matter што се караја. Е, сега ти требаше да беше како судијата, да му велеше дека... All right, и ти што му велеше на неа? Што би јас иначе? Е, ама што му велеше на баба Фанка? Ко плачеше. Не плачи, мамо, не плачи. Така? Греота е баба, греота е, мамо, не плачи, греота е баба. Морате така да прави, маме. А, јас, мори, мајка. Да ја смириш. А? Е, што велеше? Те слушаше тебе или не? А? Многу ме сакаа сите, мајко. Многу ме сакаа. Многу, многу. Греота е да речем оти од ним да се поплачем. Ја, јас имам, мај баба Фанка сакаше да правеше нешто како таа сакаше, ама мајката не сакаше. И за да се караја. Али беше за нешто друго. Не знам, чедо, што му беше работата. Да речем, мама, не е убо, ама се караја. А, освен се караја. Ќе трчаше по мене за не баба. Оти? Дека ти ја... Худи коце, худи коце, баба будалата плачи сега. Колку стара беше таа? Не, веќе, маме, едната беше... Ема и таа може беше сирот мам, таа беше без маж, знаеш? И таа нешто му мачеше мај, знаеш? И едната без маж, и другата беа без маж. Ти не можеш да велиш дека ова беше клета, али не беше уба, али тај. Не, мама. All right? Баба Фанка требаше да слушаше мај, малце. All right? Е, обете беа, мајко, ама се мачеа. Жени како жени, најмачен е живото, жените сами. Најмачен, чедо. Е, ама треба да мисли ти. Не само сега за карање. Ти го зеде баба Велика, си го зеде татко му, мажот му. Тие многу има историја. Ево, ние не збориме за тоа, ние збориме сега за баба Фанка и за она баба Илојција. Е, па тие така дојдоа. Тие дојдоа така. Што дојдоа така? И... Оди кога беше стар, ко мажот му умре. Ти го памтиш тој мажот му? Маме, а? Дето дојде во Франција. Ти го памтиш или не? Не, мама. За тој или беше умрен? Ами, жив беше, само имаше може друга жена. Може така да е. Така беше? Може тој имаше на бабата Илојца, имаше може тој друга жена. Оти дојде тој тука, во Франција. Ја. Во борбата. А? Кога се тепа во борбата. Не, не беше во борбата, работаа луѓето. Ја. И остана сетне во Франција. Остана, му пушчал сега, како што кажа татко ти. Ема шо работеше таму во Франција? Не знам, мајко, што работеше тоа ти, мајка. Јас не знам ни да ти кажам како. А, само да тој да во Франција најде друга жена и му рече на ова баба Илајца, стила, ајде, не сакам повеќе тебе. Може не му рече така, ама може самата така се мачеше сетне, како жена сама. Кај Може таа го избрка. А? Може таа го избрка. Кој знае, мајко, што трае? Кој беше куќата На неа, му беше на мајка ми, татко ми, али на него. Не знам, мајко, куќата на кој му беше, оти ние, јас кад око седев кај овие, куќата беше на баба ти Илојца. Је, ама на кој страна беше куќата? На мајка му и татко му, али на мажот му страната? Па не знам тоа време. Не знаеш? Не знам. Не праша? Не прашав, мајка, ниту овај, ниту онај. На? Кажваја жените вака, така, ама... О, ти сам беше хепи дека таму живееше со Митре. Ние поживеме една година со Митре, је? Мајко. Ја. И ти како беше така со Митре? Беше хепи? Је, је? Вие како се најдовте? Ами ние се сакавме, дојде. Је, ма како? Како се најдовте? Дојде Митре, ме зеде. Брати? Во Жабени. Је. Овој Митре. Не, не, ма како се најдовте? Alright? Се најдовме така, се сакавме. Је, од кај? Од кај се, како се најдовте? Се најдовме, имаше свадба. Alright. Се викаше Бранко. Океј. Се викаше Бранко детето. И На кој беше другар, од твојата страна или од тато страната? Од мојата страна. Ама со ти оде во една игранка? Ојдовме во една игранка. Али свадба, во свадбата, је? Во игранка ојдов, не игранка, ма свадба. Свадбата. И колку стара беше тогаш? Еме, може би тогаш 15-16 години. Је, и беше good dancer? А? Ти беше good dancer? Знаеш како да денцуваш или не? Знаеме, како не знаеме, је? Игравме, мајко, вистина? Ја. Игравме се, свадбата, уба, свадба, се. Како се научивте да денцувавте? И од насколија али од дома се научивте? А, за денцување, како Што игравме? Је, кој те научи да играш? Ми така се учевме. Од кај? Децата се учевме. Од школија? Од школија али дома така правевте? Дома правиме, мајко. Је? Дома си пулеме како прават. Је, је, ама дека во тие време немавте телевизија али радио, тоа, со како денцувавте? Без музика? Со муцката. О, кој некој свиреше, имаше некој таму што свиреше хармоника, али тоа? Али тапанџија? Некој, ја, некој со свирка, некој имаше еден и тапанџија, ја, и што тупае. Alright. Ехе. А сега ти беше 15, 16 и оде кај свадба? И ти кога оде сама ли со фамилијата? А не, со другарката. А, со Илинка бевме. Alright. Ја, таа беше твој best friend. Татко ти дојде со овој, со, како се вика, Бранко, ќе ти рече, па ви сте тој, не, тој се викаше Звонко. Не, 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 чекај. Стретко. Јас доста песните и слушам, доста ти кажувам. Ја, ајде збор, ајде, тоа, песната е во назад. Затоа, ај, тоа дојде таму со другар, не? И со другар дојде двајцата, и ние со Илинка игравме. Ја. Alright. И Е, ти како дресуваше тогаш? Со фустан али со шортс? Со фустан, мајко. Је? Ја. Каква беше твоја best фустан, каква беше калата? Ја, Каква беше фустанот? Ами сега, кај ќе го знаеш фустанот, ама? Ема, каква боја беше? Ами, убаво кај што беме облечени. Ема, каква боја? О, море, мајко. Бел, жрт, црн, црвен? Може беше, не знам. Не знаш? Фустан беше. Фустан. Alright, сега вие таму играте. Alright, сега вие таму играте, и сетне дојде Митре со другар му. Ја. И се нешто направивте сетне така. Игравме свадба, дека цела, сите играме, некој се страмиме, се пикаме. Сега дека ти беше постар од Митре, сега ти ојде на него, му збореше ли тој дојде на тебе? Не, не, тој дојде. Је? И ти се устремне? Ја. И што направи? Ништо, сетне дојде и кај нас. А, оди, ти му рече кај живееш? Ја, па ние вака живеевме, овде беше свадбата, едно, две куќи, третата куќа ние беме. А, са тој те праша кај живееш, или не? Ами го знаеше брат ми Мите. А како се Со него се засакае, многу се заимае. Ема како се знаеа? Ами, не знам како, од предвојничка, не знам како кажува, не знам шо вели, како вели. Ја. И од тогаш вака, така, ајде се засака сетне и со мене. И се засакаме сетне. Је? Ја. И така, вака, вака. Е, сега, како беше тебе првиот ден кога ојде кај ним? Како беше, ти беше чудно, али срам, али шо? Кога го виде мајка му и татко му. Али знаеш. Немаше татко мори мајко, тој беше војтен, тој кај јас не го видов. Дедо Блаже? Ја. Кај беше? Во Австралија? Во Австралија беше војтен, а мајко. Са баба Фанка беше сама? Баба ти Фанка и баба ти Лојца беа сами. А са ти знаеш пред тоа? И знаев јас ка, ја. Ти како ја викаше? Баба и мама. Не, ама ти како да ја викаш мама, ако не ја знаеш before? Што ја викаш before тоа? Сетне, сетне се, Пред тоа, што ја викаше? Ами, нема е дојдено тогаш уште, како да му велам. О, ти рече дека ја знаеш пред да го знаеш тате. Али не знаеш пред тате. Не знаев. Ама, са ти кога ја виде first time, што ја викаше на баба Фанка? Како ја викаше? Мамо. Како оти мамо дека ти не си married со него? Ма сетне дојде татко ти со мене. Ја, оди го викаш мама, јас го викнам една чупа овде, та да вика тебе мама straight away. Е, ние такви сме, мајко. Оти, али така рече Митре, викне ја мама, мама. Може така ми рече, кој знае. Кога те сака, кога те сака па уште. Аха. Ќе дај круши. Јаболка. Али една шлакајнца. Али шлакајнца, али ќе ти избрка. Ќе ти избрка. Ja? Али сега ќе треба да отпраш една кокошка. Да види како е работна си. Мојта мајка ќе доаѓаше, му ме татко ти, вака како на вечера, на гости или, значи, сакаше да дојде, ја. И мојта мајка одма кокошка ќе заколеше. Ја? Заколеше кокошка и тој да му направи јадење. Ја? Да му направи јадење, да јаде. А, well, така беше тогаш. Е, Не, немаше шопој. Аха. Може имаше шопој, ама вие бевте во Ја. Во И ние, ти велам, ќе доаѓаше мојта мајка и многу, многу гледаше. Еднаш дојде, еднаш дојде и баба и Лојца, Бог да си ја прости, таа кај нас. Ми дојде еден кобел на рамо, млеко. Ја? Млекото, млекото. Ја. На коце. Мојта мајка беше умрена, јас ка бев. И на коце да ми јајте со таткото, на, со Млеко, fresh milk. Од крава или од коза или од sheep? Овци, мајко, од овците. А, ја. Very good. Ја, убо си врвеме, не беме некој troublemaker, никој. Ја. Ќе ми кажуваше баба за мајка му вака, така, ама јас ќе одев: „Мамо, не така, не, не, мамо, грео таа, грео таа е баба, не, грео таа е баба.“ Ја. Таа работеше многу или не? А? И баба и Лојца работеше многу или само стоеше натре во куќата? Не, во куќата, мајко, таја повеќе и шопинг ќе одеше во Сиднеј, во Варавон, во кај одеме, кај ви кажам, заборавам сега кај се местата. Ево, Битола. Како одевте? Пеш? Пешки, ја. Ја. Од тука 2 сати пешки. Ја? Пешки ќе одеше, мајко. Се на пачките како доаѓаш назад? Ами ќе земеш една торба на рамо, нешто што. Пари земај, мајко. Ја. Парите што му даваја мажите, и едниот и другиот, пари му даваја тие доста. Ја. Ја. И со пари живеја. Ништо, тие не работаја нешто, та и едната, та и другата. Дека имаја пари. Е. А ја. Имаја пари. Овој немаше ни пари, немаше ни ова, ни она, ништо не му даваја на овој. Кој? На татко ти, што ќе му дадат. Тие земаја парите, двете. Ја, о, тие, тие беа, тие, а? Зела лотарија. Тие имаја лотарија, мајко, ја. Овој Коста, Бог да си опрости, тој, значи, му даваја на него, може, не знам, значи, дали му даваја или... Тоа, дека тој требаше да учеше за механик, му требаше букови, али требаше... Дава. Требаше да... Дава, може, требаше, да. Од едно до друго, може, до Коста, дојдој до Јованка. А до ние беме подруго. Е, овдека вие не учевте, вие ка, вие не учеме, вие ка правевте тоа и вие ќе ти даваат пари. Ами така да, ја. И тие само парите си земаја самите, двете. Ја. Ја. И така, ме, и така животот така се помина. Е, што правеше Цане? Тој работеше на фармата, тој таму, или? Кој? А, Цане. Цане дете беше, мајко. Ја. Тоа мало дете беше, значи, војник може. Ојде тоа. Ја. Ојде ми се чини војник, ја. Така вие сите живеете во истата куќа таму, не? Во истата куќа. Сваќате, не? А? Трите бајка, Коста, Митро и Цане, живеа во истата куќа, али се преместија? Во истата куќа, мајко, сите. Е? Ја. Во истата куќа беме сите. Се на... И се роди ти. И ние со татко ти одеме. Со на вујче Коста, е вујче ли, така се вика, не? Али чичко, а, чичко Коста, а тој на жената му, а таа беше со неа, живее во куќата, не? Тие на село беа, маме. А? Тие во градо беа. А, се намилва. Тие му овај во градо, и доема, понекогаш ќе... Дека таму работеше? И ја, таму тоа си работеше, во тој механички. И жената му што правеше? Жената му седеше. Како housewife. Аха. Ја? Ја. И таа кака беше со тебе, Димитре? Гуд беше и таа, мајко. Ја. Ја. Гуд, сите беме гуд, ја. Ја. Вие се знаевте таму, се познаевте, а не? Ја. Али во диферент место живееше? Ами таа во диферент, мајко, ја, таа Битола живеа, ја со Коста. Не, ама пред да ја земи, кај живееше таа? Како се викаше? Јоанка. И кај живееше таа? Во Граешница. All right. Ја, во Граешница тие живеа, ја. Са таа колку постара од тебе? Не знам дали е постара или помала е, која. Ај, кај, all right. Не знам, мајка, ја. Не имам прашано вака, така. И сега онај чичко Цане, сега тој ко се зеде со негоја гелфренката и со жената му. Како се викаше таа? Душанка. Ја, и таа, вие живеете во истата куќа таму или не? Таа не ја знам, мајко, јас кад дојдов ваму. А, окей. И не ја видов. Не ја знаеше пред тоа, али? Не. Веле по слики вака, така. Само ти само ја знаеш по слики и тоа, и по писми. Ама не вака да ја, да ја видиш. Да се видиме како, окей, како фамилија. Окей, so вие доаѓате во Австралија и сетне чичко Цане се направи, се ја зеде и живее кај што сега живеат. Плачеше чичко ти Цане, велеше вака како: „Е, само Душанка да ми беше жива и здрава, ништо не сакам.“ Е, ништо не сакам. Како умре? Ами кој ја знае, мајко? Не знаеш? Му дојде. Е? Му дојде чедо. Е. Што е од Бога. Не може, пред Бога не се излегува. Е. Ја. И така, мајко, се помина. Ја, истории има многу, само... That's it. Има, историите се такви, мајко, се да си ојде, си ојде сетне чичко ти Коста, си ојде на село, си ојде во градо, си работаше таму, механик. ова, она, кога ќе дојдеше ваму, кога ќе дојдеше таму и така се живееше. That's it. Да. Животот таков. Дедо ти Блаже си седеше во она, ојде таму кај баба Велика. И времето така се помина. Да речиме вака, така беше, онака беше, ама. За баба Велика, тие кај живеа во Македонија? Кај живеа? Пред да доаѓа во Австралија. Не знам. Не знаеш? Кај живеа тие. Велушина живеа, ама не знам кај живеа. Кај е Велушина од Ханино? Велушина од Ханина, како од туа до, кај да ти речам. До Куинџила или до Вулунгонг? Е, така. До Порт Кембла? До Вулунгонг. Ја. Ја. Јас кај бев роден? А? Јас кај бев роден? Ти беше роден во, кај ти реков да, сега ти, во пород, ти нели се роде во она? Во Каро? Не во Каро, чекај. Во Во тракторо. Чекај, ама песната си слушам. Ти не знаеш колку слушам. Не? Кај бев роден? Беше роден ти во Канина, мама. Во Канина, ја, кај, има таму хоспитал? Ти во Канина беше, ама Али шо? Какви песни нема, мајко. Е, шо, кај речем ја? Ти ми ојде сетне Битола ми се роде. Па како може да бидем роден во Канина, сетне во Битола? Првен ми се роде во Битола, оти, ја, ко дојде малото, не излегваше со мака. Јаска. Ами, ти, мајко, кој ќе дојде, ја? Well, maybe не бев ready. Не, може беше ready, ама може така беше писаното. Ја. И ојдовме Битола, татко ти одма, вака, така, така. Со кремо. А? Со кремо. Не бе, още тој, друго, со она, биде со брза помош. Alright. Со којно? Не. И тие Каро има. Со брза помош, маме. Ја, шо, брзо помош, шо ме е тогаш, Каро или којни? Не, мајко, па исто бе. Али магари? Тие којните, магарината остај тие. Ја? Ама со колата ојдоме. О, јас не знам, дека вие живеете во Во Канина во живеевме. Country, са не знам каков транспорт имате тогаш. А? Не знам каков транспорт има тогаш. Е, мајка, така беше, мораше, ја. Е, сега бев роден во Битола, во хоспитал таму. Е, ти во Битола ми се роде. Лупчо кај се роди? Лупчо во Канина ми се роде, па. Same. По село се роде. А, и таму хоспитал има таму, не? Таму нема хоспитал, ама Бог така имаше оваа баба Илојца беше и една друга баба, како се викаше таа, сега не ми текнува. Е, тие беа ко докторките? Тие беа докторките, мајко, од Лупче. Лупче, ја, very good. Са тие не треба да, тие да клајат на нункој. Ја. Е? Не, тие нунко, ама. Е, како беше тебе, што беше тие да направат ко delivery? Жен, ти како знаеш како да направат бебе? Да ве поможат. Госпо, мајко, тие бе, една баба беше и баба Илојца. А, е? Ја. Тие, тоа ми се роди од него. А, кај? А, од Бога. А ти ми се роди на болница во Битола. Ја. Ти во Битола ми се роди. Ја. Може затоа е по тоа Лупче дека може по ноците го изваја, али по ушите. Не, не бе, исто се родваше, кој знае како беше, а, ја. Ама се роди, ја. Аха. Very good. Може послабо беше, може подебело. Ја. Така беше од Бога, мајко. Е, се, ко се роди, ојде во хоспитал, али стоиш дома? Дома. Е? Дома, мајко, дома се родев. Heimburg, Heimburg, Љубиша. Љубиша, се може ќе се чуди кога ќе зборуваме вака. Не си имаме зборна, не? Heimburg. Па не зборуваме, Heimburg, како дрво е. Не, е вол, камон така да му видиш на мажот и тоа е вол. Вол ја ми шо. Ајде, море, кама, пули кака има напишено буквите, тоа е вол. Не, ко не зборува, како не ќе биде вол? Ако тоа е вол, ти си на воло, чантом. Јас сум кравата. Ја, ајде. Ја, не, мајко. Така, не може така да му збориш, дека тоа не може да зборува сега, дека не е овде. Ја, дека не е овде. Ние таа зборуваме истото така. Не, не, во different че. Кога е овде, тој ќе ти зборува назад, сега. Абе, вие, јас. А, сега. Нека се скараме. Ај, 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 ти збори овде, еве, ќе беше Митре овде на столот, што знаеш ќе ти вели? Така е, бе. Е, шара, ти што знаеш, ништо не знаеш, лажи. Не. Ето не пак ќе дојме овде во Коцо, и што ќе велиш ти? Ама така беше. Еј, сега овде ќе дојде Митре, а, значи му лажи, таа не вели, не вели право. А, е, па така ќе ми вели само. Лажи таа, баре. Само лажи, само лажи. А што го лажам, кој знае? Е, сега ќе ти вели, Коцо, кај ми е крема, ми се трпа гезо. А, ведна ќе го видиме. Ај, ама ти му дал друг крем. Ја. Ја. Друг крем сетне ќе имам. Друг крем, не френ. Нема друго. 11 сата, 12. А, во така е историјата, Љубиша беше роден дома. Дома, мајче. Дома, не. Затоа ти велам, оти не ви кажува. Дома, али кај што се кланите, во Само дома, мајко, дома. Дома. Ја? Во кој рум беше? Еј. Во кој рум во Беше во кој рум, ама не бевте. Речи ми, речи ми, Лупче ќе Ја, тој ќе знае дека имаш бидна во куќата таму. All right? Лупче се роди, мајко. Во кичено? Не, не. Во толето? Чекај, мајко. Во кај што купувавте кокошките? Кој е тој, Благојче? Бели, сега ќе ни кажи. Ето, сега го разбудиме од тоа. Е, без мене, Били. Били шета цел ден, мај. А, ми шета тој, не е, мори, мајко. All right, кај беше, во кој рум? Лупче, ние, мајко, се родиме, а ние со татко ти беме. Во кој рум беше, мам? Долу или горе беше? Не, горе не беме ние. Тие беа горе. А, газарите, вие бевте долу. Ние беме во она. Кај што се роде Лупче. Кај каби јас, кај кучината. И ти кај што ми се роди. Ама ти рече дека јас бев роден во хоспиталот во Битола. Ти во Битола ми се роди, ја. Ема во кој рум Лупчо се роди? А? Во кој рум се роди Лупчо? Лупче ми се роди. You were born in hut number Еве го Благоја. You were born in hut number 3. Е. Кај беше роден Лупчо? Лупче беше роден во... Да е тука Лупче, ќе ти кажам кај беше, ама ти не знаеш и да ти кажам. Кажвај, се Лупчо ќе го види видеото и се ќе знае. Тој нема, тој овој не ви има ни кажано. Doesn't matter за Митре, right? Не е овде. Doesn't matter. All right, кај? Yeah. All right, кај беше Лупчо роден? Во кој рум? Долу беше, ти рече. Лупче не беше, Лупче најдолу беше. Кај најдолу, ма? Абе, најдолу таму. Шо е, што спиеше? Кај, шо е најдолу? Шо, как, Тоа е најдолу. Ова е гор спрат. Е, ама каков рум? Тој беше во бедрумот? Тој беше најдолу. Најдолу кај што живеевме ние со татко ти. Е, најдолу има две stories, има еден горе. Едно, нема две story, едно беше само. Има две, има видно куќата има две, up and downstairs има. Е, горе не бевме ние. Е, тој беше роден downstairs, во кој соба беше роден? Кај со телевизијата? Во таа собата беше, па затоа ти велам, оти не кажва овој како Дека не, еве го Митре, еве го, пуриш Митре и нема никој во столот. Не, не кажва. Ама не, кај. Сега треба. Ама тој треба да ви кажи историите како беше. Јас не го прашав тој question. Јас немам кажано тој question. All right, денес зборуваме за За Коца. За Коца и зборуваме за апајне. Гезо и кремо. Ја. Тоа зборуваме ние со Митре. Ние нема зборено за кај беше роден Лупчо или јас. Така е. All right, сега во кој рум беше, одија Како се вика? Љупче. Ја. Љупче беше роден, ја, во оној долниот спрат. Ја, во кој рум, мам? Ама тој беше румот. Али нема. Ако беше Љупче овде, али нема цидо, нема. Ама не можеш, не можам мама да ти речам, мори, маме, овде. А Љупчо како што беше со Во кој соба беше роден? Е, па во таа соба кај што беше, ти велам, кај што долу. Долу кај, што речеме, кај што долу? Ова соба сега што збориме е телевизија. Ова е телевизија, ама долниот спрат беше Љупче. Е, во каков рум беше? Па тој е румот, еден. Беше во тоалето, во кичено, во бафрумо, во Не беше во бедрумот, не беше во бафрумо, не беше, ама една соба имавме. Кај што вие спиевте? Ние кај што беме со татко ти. Во таа собата? И Љупче. Ара, ме испрска? Не ме испрка, не ме испрка, ме направи tired, како велиш tired? Како велиш tired во македонски? Македонски tired. Tired. А како time? Tired, tired. Tired? Ами, како tired, како велиш, ние не едно да кажам. Tired. Знам оти tired ја, ама. Без домаче. Ти прашав еден question, ми се домаче, половина сат ми кажеш во кој соба. Што во која соба? Долната, долната, со раката, долната, еве ја долната овде. Па, ова долната овде, горе, долната. Ова не е. Еве, тај ногата. Долу кај што е били. Еве, ногата овде, долната, па еве долната. Не, не ова. Не, не, тај ногата. Долната овде, пришка раката долната. Што е тоа? Долната што? Е, така. На Кај што е били телевизија, она собата, долу. Yes. Е, таму беше Љупче. А, со тоа кај што вие спиевте? Кај што ние со татко ти спиеме, ама долу да спиеме, не горе. Долу сме ние. Е, ние така беме со татко ти. Беме долу. Ни се роди, Долу овде, ја. Ни се роди ти, ни се роди Љупче. И телето. А? И телето. Едно креве имавме. И телето, не креве. А? И телето. Шо? Телето. Како? Телето. Кревето. Т. Кревето. Т, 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 телето. Е, кревето. Т. А? Т. Значи, јас сум роден таму и Љупчо и телето. И шип. Ти се роде во Битола? Беше џајк, мам. Ти не, и ти веш дека беше роден Љупчо таму и јас и шипојте. Ти беше роден Битола? Не разбирам. Се роди ти, ни се роди ти едно дете. Yes. Ојдоме да бериме тутуно со татко ти и вика баба ти, Господ да си прости, и Лојца и баба ти Фанка: „Митре, Коцо, ево те детето плачи, Митре, Коцо.“ Да ние од тука како да ти речам, потаки малце неколку. И кој плачеше, јас али Љупчо? А? Кој плачеше? Ти. Зошто, бе? Ами плачеше, ти имаме затворено да спиеш. Може ме тепаше затоа. Никој не те тепаше. Не, може ме тепаше. Не, бе, никој не те тепа. Ја, така ти вели така, ама може ме тепаше. А не, ама затворена вратата, кај ќе те тепа? Ко те, така и побера, кога е затворена не може да видиш. На, затворена вратата, нема никој да Е, не,